Навива и спортски за меѓуетнички соживот и толеранција. Вака е насловен превентивно-едукативниот проект, кој од почетокот на идната недела ќе го спроведува Секторот за внатрешни работи од Тетово. Носител е Одсекот за превенција во соработка со ОПСЕ. Со предавањата ќе бидат опфатени околу 4000 првокласници од четирите средни училишта во Тетово. На предавањата што ќе ги одржуваат обучени полициски службеници, најмладите средношколци поблиску ќе бидат запознаени со одредбите на Законот за спречување на насилство и недостојно однесување на спортски натпревари, како и со предвидените санкции за предизвикување или учество во инцидент пред, во текот и по завршувањето на натпреварите. На тетовските ученици исто така ќе им биде укажано на потребата од спортско навивање, без навреди и вулгарности, особено на меѓуетничка основа. По завршувањето на предавањата планиран е турнир во одбојка, на кој ќе настапат екипи од четирите училишта. Инаку трета година по ред во Тетово и Гостивар се реализира овој проект и веќе позитивно е прифатен од младите од двата полошки града.